Младите фудбалери на Фудбал Старс во осмото коло од Јуниорската лига се намачија со своите противници и постигнаа нецелосен успех, освојувајќи само три бода. Во регионалната лига, генерацијата 2001-ва, како гостин на теренот во Куманово против истоимената екипа, беше убедлива и победи со 4 спрема 1. За разлика од нив, една година помладите фудбалери од генерацијата 2002-а имаа сосем спротивен учинок. Кумановчани се покажаа како цврст противник и не дозволија изненадување, па го победија нашиот тим дури со 6 спрема 0. Нецелосен успех имаа и најмладите екипи на Фудбал Старс кои се натпреваруваат во Детската лига, каде се одигра седмото и дел од заостанатите натпревари од четвртото коло. Како гости тие играа во Пробиштип против соодветната екипа на Рудар. При тоа, фудбалерите од генерацијата 2005-2006 ги победија домаќините со 3 спрема 1, додека генерацијата 2007 беше поразена со 3 спрема 2. Во заостанатото четврто коло пак, нашата екипа беше многу поуспешна, при што на гостувањето во Пехчево против Китго, генерацијата 2005-2006 победи со 5 спрема 3, додека генерацијата 2007 славеше победа против своите врсници со 8 спрема 2. Во Општинската фудбалска лига на Кочани пак се одигра првото коло, во кое Фудбал Старс се сретна со екипата на Облешево Штрци и играше нерешено 2 спрема 2. Екипите на Фудбал Старс од генерациите 2003 и 2004 во регионалната Југоисточна лига во ова коло беа слободни.